Драг свете, здраво. Јас сум Јован, вашиот локален охридолюбец. Лично од себе тргнувам, ако посетам некое место, сакам да се осетам барем малку локално во тоа место. Што прават мештаните, што јадат, што пијат, да знам каде излегуваат и како се пуштат на девојки. Прва лекција. Ѓомлезе покрај езеро. Две парчиња ѓомлезе. Овие две прекрасни ѓомлезиња ме коштаа цели 40 денари. Значи, за 40 денари имам две ѓомлезиња, што ќе си ја задоволят мојава гурманска потреба. Имам прекрасен поглед, кој кошта милион долари. Кога ќе се загледаш во ѓомлезево, како да гледаш во цел универзум. Желундиков толку ти е возбуден, што едвај чекат да истражи таа нова територија на секое парче што се двоит преего. Позитивната работа на ѓомлезето е што е флексибилно и можеш да го јадеш овде, а можеш да го јадеш и овде, и баш од овде. Ова ѓомлезе е толку добро што можеш да направиш шпил карти и да играш ханс со другарите. Ме слушаш? Кажи ми што мислиш за охридското ѓомлезе? Тоа, мислам. Ова е работа што стварно мора да ја направите кога ќе дојдете во Охрид. Седбите и ги дајте вашите 40 денари за сите пари.